Јас ќе се осврнам малку на начинот на кој што предизборната кампања започна во медиумите. Тоа што можеме да го согледаме, анализирајќи ги медиумските содржини и медиумскиот амбиент по кој што се одвива кампањата, е дека првата недела е тажен и брутален приказ на реалноста за македонското општество и за начинот на кој што тоа се обидува да ја разреши политичката и обштествената криза низ овој изборен процес во Република Македонија, кој многумина и меѓу самите политички актери кои се дел од изборниот надпревар, го оценија како историски или најважен можеби во нејзината историја како демократска земја. Медиумите во ова поляризирано и поделено општество по политички, етнички, верски и многу други основи се далеку од тоа да бидат на нивото на задачата која се поставува како нив, пред нив, како чувари на демократијата и јавниот интерес. Прво и најважно ќе споменеме дека и на овие избори, како и на предходните, но во далеку поголема мера се забележува дека наместо информација за изборната понуда, анализа на понуденото и соочување на аргументите, добиваме медиумска кампања, доминирана од обиди за оцрнување на политичкиот противник, дефокусирање од вистинските теми и дебатирање за лажни или фиктивни теми. Наместо дебата, како што констатираше и председателот на ЦИУ Дерала, ние добиваме се повеќе простор за еднонасочна пропаганда, платена или неплатена, се едно, а тоа е терен на кој што одамна доминира власта, која со години токму преку таквиот начин на разбирање во наводници на медиумите, ја доведе Македонија до состојба да биде квалификувана како неслободна земја од угледни меѓународни организации. Ке почнеме ова анализа делумно, ке се осврнеме и на работата на Агенцијата за медиуми и аудиовизуелни медиумски услуги, по-конкретно на работата на Привремената комисија за следење на работата на медиумите за време на изборниот процес. Се чини дека успева сосем малку да ги ублажи ефектите на повеќе годишното поклопување на медиумскиот простор од страна на центрите на моќ, главно на оние блиски до владеачките партии. Забележливо е дека во програмите на радиодифузерите, за разлика од порано, има малку повеќе простор за опозицијата, но од друга страна забележливо е дека медиумите се користат сега со други средства за манипулирање на јавното мислење, и тоа пред се преку генерирање на теми кои се третираат со денови од повеќе редакции на ист или на сличен начин и со кој одредена политичка опција се прикажува негативно, се стереотипизира се, дури и се стигматизира. Преку пренесување на нерелевантни и несуштински делови на ставовите на политичките актери се дополнително се замаглува медиумскиот простор, преку нивно искривување и ставање во погрешен контекст, како и преку истакнување или минимизирање на одредени настани во уредувачката агенда, односно во редоследот на вестите. Тоа што го забележавме е и дека комисијата, адхок комисијата во АВМУ, не одлучува со консензус и дека одредени нејзини членови се произнесуваат во јавноста на начин кој што е непримерен за јавни службеници со ваква специфична одговорност. Во првата недела на кампањата, адхок комисијата изрече неколку предлози за опомени, кои што секако ќе мора да поминат и судска постапка. За ТВ Алфа поради прекршување на член 75В од изборниот законник, односно поради тоа што глас навработен во оваа телевизија се слуша и на рекламни спотови на политичка партија. За ТВ24 поради прекршување на изборниот законник, поради спојување на рекламни блокови од само една политичка партија, што е недозволено, и поради емитување на изборни реклами на партиите во посебни информативни емисии. За ист ваков прекршок е поднесен предлог за опомена и за ТВ Нова, поради платено политичко рекламирање во информативната програма Аргументи, како и поради надминување на рекламното време на реален час. Што се однесува до јавниот сервис, можеме да забележиме подобрување во информативната програма на првиот програмски сервис на македонската телевизија,
но таму е исто така забележливо дека редакцијата не располага со доволно ресурси за квалитетно реализирање на изборното представување на кандидатите, а и забележливо е дека постои двојно водство во јавниот сервис, кое што ја отежнува работата на новинарите кои што работат таму. Во првата недела на изборната кампања се случија и неколку настани, се забележаа неколку појави кои се приказ за отежнувачките околности во кои што се реализира правото на слободата на информирање и правото на информиран избор, кое што заклучуваме уште еднаш е мощно нарушено во овој изборен процес. На почетокот и на крајот на неделата се случија два напади врз повеќе веб портали, при што настана неколку часовен прекин во нивната достапност на интернет. Во јавноста ова исклучување се третираше како мощно сомнително. Провајдерот УНЕТ се произнесе во јавноста тврдејќи дека станува збор за технички проблем, но на крајот на неделата повторно настана гаснење на исти неколку сајтови кои се хостирани кај овој провајдер, па јавноста со право се прашува дали се работи за случајност, за обид за загрозување на изразувањето на слободното изразување и на слободата на медиумите или пак за нешто трето. Во медиумската понуда доминира црната кампања и лажни теми. Федерализација, дискурс за патриоти и предавници, говорот на омраза, дури и на самите митинзи слушнавме дека луѓе ќе се ставаат во кафези, слушаме разноразни пораки кои што се упатуваат помеѓу политичките противници. Потоа, случајот со снимките, наводните снимки кои што се појавија, нели делумно замаглени на телевизијата Ал Џезеира, кои што се дел од случајот Шпион, а кои што во јавноста беше употребен и злоупотребен на различни начини, во различни контексти. Дел од тоа кое што сметаме како цивил дека е недозволиво е стигматизацијата дополнителна на ЛГБТИ заедницата и контекстуализирањето на сексуалноста во други политички контексти или пак правни контексти. Потоа забележуваме серија на прилози кои што се обработени на ист или сличен начин, каде што се генерира одредена агенда кон одредена политичка партија. Од традиционалните, нели, слаба посетеност на митинзи на одредени партии или преоѓање на ограноци и членови од една партија во друга со која што се сака да се прикаже дека одредена политичка опција се ослабува или се распаѓа. И имаме повторување на тие прилози, речиси секој ден и на повеќе медиуми што упатува дека ова повторување или генерирање на агенда е оркестрирано и дека уредниците не се во редакциите, всушност, туку дека тоа доаѓа од одреден центар на пропаганда. Како никогаш досега, спинувањето е примарна работа на кампањите, а не информирањето. Во кампањава забележуваме и злоупотреба на верските прашања. Имаме пример за тоа во пропагандата со медиумските објави дека доколку СДСМ дојде на власт, во програмата предвидува задолжително сунетисање или обрежување. Кај албанските партии слично или медиуми слична контекстуализација беше направена со рекламниот слоган од дел кој што е дел од кампањата на движењето Беса, кој што вели доколку веруваш во Бог, меѓу другите слогани, што беше контекстуализирано негативно во дел од медиумите за оваа партија. Исто тоа можеме да го забележиме во обработката на настапите на лидерот на ДУИ Али Ахмети, во кој што на неколку различни начини тој ги адресира верските прашања, а потоа тоа се користи од одредени медиуми за да се профилизира неговиот лик по однос на исламот или во однос на и на други религии. Онлайн дискурсот стана доминантно бојно поле на пропагандата, клеветењето и навредувањето, едностраното новинарство е особено карактеристично за дигиталните платформи, тоа е речиси секој невие. Особено е воочливо на една група на портали кои што се блиски до власта, но има и одредени портали кои што се блиски или изразуваат наводно ставови блиски до опозицијата, кај што се забележува говор на омраза, непримерен речник и офанзивен навредувачки речник кој што е непримерен воопшто за јавниот дискурс.
Во овој период се забележува и појавување на сајтови со лажни вести. Тоа е поурнекот на велешките сајтови во наводници ќе ги ставиме, кои што се појавија во американската кампања за председателските избори во Соединетите Држави. Такви сајтови, според наводи во медиумите, се отворени во Хрватска, Србија, Црна Гора, Босна, Бугарија, Албанија, а нивна цел е да објавуваат ексклузивни во наводници вести, кои што се на штета на одредена политичка опција. Такви објави имавме во однос на опозицијата за наводно предавство на Македонија кон албанците, федерализација, продавање на Македонија кон албанците од лидерот на опозицијата Заев и така натаму. Кога зборуваме за недостатокот на вистинската дебата помеѓу политичките актери, треба да истакнеме дека тоа е пред се поради одбивањето на владеачката ВМРО-ДПМНЕ години наназад да седне на заедничка маса со својот политички противник на медиумско соочување. Наместо тоа, медиумите се доведени во состојба како субститут за ВМРО-ДПМНЕ на телевизиските дебати да ги викаат аналитичарите. Такви примери се, например, господинот Пандов, Даштевски, Никовски, Каракамишева, Станковски, кои што треба да го заменат ставот на владеачката партија или да произнесат во јавноста став кој што би требало да биде близок до таа опција. Кај албанските медиуми, за разлика од тоа, е делумно поповолна ситуацијата. Дебати помеѓу власта и опозицијата има. Забележливо е одбивање на владеачката ДУИ да гостува во телевизија Шења, а уредништото на оваа телевизија се жали на некоректен однос и притисоци од владеачката ДУИ и на бојкот на оваа телевизија. На ова се надоврзуваат и проблемите со пристапност до извори и со говорници од другата страна. Доколку еден медиум е окарактеризиран дека е политички противник на одредена политичка партија, таа одбива да учествува како извор или како соговорник за тој медиум. За критичките медиуми е речиси невозможен пристап до изворите блиски до владеачките партии, иако има и случаи провладини медиуми да се соочуваат со тешкоти и да обезбедат соговорници од другата страна. Во ваква констелација, речиси е невозможно медиумите да понудат информации кои ќе бидат непристрасни и објективни и содржини кои ќе прикажат сеопфатно некој настан или одредена состојба во општеството или во изборниот процес. Што се однесува до платеното политичко рекламирање, тоа се интензивираше очекувано со официјалниот почеток на кампањата, бидејќи така се и законските прописи, но и во овој поглед работите не течеа непречено во овој период. Опозицијата се пожали дека на одредени телевизии блиски до власта не може да закупи термини кои се слободни и не се закупени од други опозицијски партии. Телевизијата Телма, например, незиното раководство се жалеше во јавноста на неажурност на партиите во однос на закупувањето на време, ненавременото информирање, недеталното информирање и надмен однос, така да речеме, од повеќе аспекти. Кај медиумите на македонски јазик доминира кампањата на ВМРО-ДПМНЕ, следува таа на опозицијата, додека другите партии и коалиции се далеку помалку или речиси и да не се застапени. Кај медиумите на албански јазик далеку е подоминантна кампањата на ДУИ, видлива е и таа на движењето БЕСА, се забележува дека Социјалдемократскиот сојуз има кампања и на албанските медиуми, додека пак другите партии и коалиции во албанскиот кампус речиси и да не се забележуваат во платената политичка програма. Тоа е накусо тоа што можеме да го забележиме во овој период.